Со концертот Аманет во Свила на Камерниот гудачки оркестар Полифонија во недела стартува 47-то издание на Скопско лето. И ова лето Скопје ќе пулсира во ритмот на културата и уметноста со 55 настани, над 1000 уметници и гости од 10 земји, а ќе се одржат на различни локации на главниот град. Посетителите ќе имаат можност да уживаат во многу музички настапи, драмски изведби, ликовни изложби и други културни настани. Нашата програма која што трае 40 дена и оваа година ќе имаме 55 настани на различни локации, различни институции, отворени сцени и концертни сали. Програмата е мултижанровска, значи имаме застапено мултимедијални проекти, уметнички изложби, концерти, претстави за најмладите, театарски претстави. Проектот Аманет во Свила, со кој стартува Скопското лето, а ќе се одржи во Музеот на македонската борба, е еден специфичен проект кој за прв пат ќе биде изведен на нашите простори. Тоа е едно безвременско музичко патување низ традицијата и византискиот мистицизам, значи тука ќе се изведат композиции од вековите наназад до ден денеска, со сите оние примеси од културите што поминале кај нас. Целта на настанот е да се доближи културата до граѓаните и да се понуди квалитетна програма. Со децении наназад, фестивалот Скопско лето претставува препознатлив белег на културниот живот во главниот град, кој нуди програма за сите генерации.